Почитуван градоначалник на нашата општина, почитувани колеги советници, почитувани ценети гости, драги пријатели присутни. Денеска ја имам честа да ја отворам свечената седница на Советот на општина Куманово и на сите вас присутни да ви посакам добре дојде на оваа седница. Денеска Куманово слави. Денеска нашата општина ја одбележува 69 годишнината од ослободување од фашистичкиот окупатор. Во Република Македонија ние имаме многу убави градови, но токму темпераментот, борбеноста и слободарскиот дух Куманово го прави посебен. Тоа го докажаа нашите предци во историјата многу пати до сега и ние се гордееме со тоа. Денеска ние ја имаме можноста да продолжиме каде што тие застанаа и да дадеме добар пример на генерациите кои што следат по нас. Почитувани, Советот на општина Куманово, како претставнички орган на граѓаните, е конституиран оваа година во април месец. Истиот е реална слика на нашето секојдневие. До денеска одржавме 12 седници, разгледаме повеќе од 240 точки на дневниот ред и донесуваме повеќе одлуки, заклучоци и препораки. Во неговата работа учествуваат и работат 13 политички партии, претставени преку 33 советници. Иако различни по својата политичка, етничка или верска припадност, сепак секогаш единствени по прашања од интерес на нашите граѓани. Нашите заложби и очекувања се големи. Дадовме можност за службена употреба на јазиците на етничките заедници. И тоа во службена работа на Советот. Но сепак ние не застануваме тука. Ние продолжуваме понатаму да го следиме европскиот тренд на просперитет и стабилност, еднаквост и одговорност, поголемо граѓанско учество и непосредност при носењето на одлуките во интерес на граѓаните на нашата општина. Убаво е чувството кога се обраќаш на мајчиниот јазик, но задоволството е уште поголемо кога знаеш дека со одредена одлука си го направил својот сограѓанин среќен. Да живее во урбан и уреден град, да се образува соодветно и културно надоградува. Нашата заложба како орган е заедно со нашиот градоначалник да одговориме на секојдневните предизвици и да изградиме уште поубава и помодерна општина. Нашата држава има капацитет и можност да даде еднакви услови за правилен и рамномерен развој на сите општини во Македонија. Со зајакнување на финансискиот капацитет и поголема фискална децентрализација, ќе можеме да го оствариме сонот на секој граѓанин да живее урбано, среќно и убаво. Ја презедовме одговорноста и сите заедно ќе работиме на концептот модерно и просперитетно Куманово. Нека ни е среќен и вечен денешниот празник, да живее Куманово, да живее Република Македонија и сите нејзини поддржувачи.